2,5-годишната внука на Ханде Ерчел, Мави, заболена од рак. Гамзе Ерчел, која стана позната благодарение на успешната актерка Ханде Ерчел, речиси уништена од веста за болеста на нејзината ќерка. Арто, еден од коментаторите на една програма, рече дека 2,5-годишната ќерка на Гамзе Ерчел, Мави, веќе некое време се лекува од рак. Наведувајќи дека девојчето се бори со ракот, Арто рече: „Тажна вест за внуката на Ханде Ерчел, ќерката на Гамзе Ерчел, Мави. Тоа е навистина потресна вест.“ За жал, нејзината 2,5-годишна внука, Мави Јилдирим, почна да се лекува од рак. Во месец март отидоа на преглед во болница поради отокот на стомакот и за жал таа почна да се лекува од рак. Таа била испратена во позната болница. „Не сакав да го споделам бидејќи тоа е многу чувствителна вест“, рече Арто. Откако лошата вест наеднаш се прошири на социјалните мрежи, немаше изјава од страна на Ханде Ерчел и Гамзе Ерчел. Сестрите Ерчел ја загубија својата мајка Ајлин Ерчел од рак во 2019 година. Подоцна, мајката Гамзе Ерчел на својот профил на социјалните мрежи објави порака на оваа тема: „Оние кои се љубопитни за нас, ние сме добро и се трудиме да бидеме добро. Пред две недели започнавме процес на лекување на нашата ќерка Мави. Ние го преболевме шокот и го прифативме и го искористивме најдоброто од тоа. Даваме сѐ од себе да го пребродиме ова. Мави е исто така многу добра. Нормално, немавме намера да дадеме таква изјава. И онака не бев многу активна на социјалните мрежи, освен што споделував содржини кои претходно беа снимени и имавме договор.“ „Нашата намера беше да го задржиме процесот колку што можеме доверливо и да завршиме со тоа што ќе им кажеме на нашите семејни старешини дека имаме помал здравствен проблем. Но и покрај фактот што многу малку луѓе знаат за тоа, некако оваа тема стана нечиј материјал за таблоиди. Бидејќи, како што реков на почетокот, требаше да го поминеме ова на најтивок и смирен начин и да се вратиме повторно. Ви благодариме за поддршката и разбирањето“,